Нанга Парбат, деветиот највисок планински врв во светот на масивот Каракорум во Пакистан. Висок 8125 метри, каде кардиологот Сашко Кедев го развиори македонското знаме. Тој успешно го искачи петиот врв на 8000 метри, верувал дека искачените врвови Анапурна и К2 се најтешки, но Нанга Парбат е прв по тежина од сите досега искачени 7 светски врвови. За Канал 5 ја раскажа Кедев својата животна приказна за искачените светски врвови. Овој врв се нарекува уште планината Убиец, бидејќи има многу лавини, чести удрони на големи карпи и најтешкиот предизвик – вертикалниот зид. Кога гледав шерпасот пред мене, темтинг, како офкаше при искачувањето, просто не може да верувам, бидејќи кога се гледа од долу, не може да се антиципира тежината на искачувањето. Меѓутоа, кога почнав јас да се искачувам, па може да кажам ми треба 7-8 минути да тргнам. Значи да ги направам првите десетина сантиметри на искачување, бидејќи тоа е вертикален зид, кај што нема буквално кај да се фати со рака и со нога, има пуштено јаже, две јажиња, и е всушност искачувањето со собствената тежина и теретот што го носиме, и е буквално вертикален зид, а покрај тоа имаат многу рокфолс, значи паѓање на камења, кој што се како проектили. На најтешкиот пат страв нема. Стравот не дава сила. Во тој момент најважно е да сте подготвени со самиот себе. Без самозапознавање, без страдање во моменти кога останувате сам на карпата, разбирате дека мора да се продолжи патот што е пред вас. Искачувањето на врвовите е и начинот на кој живееме. Секој пат до вистината е индивидуален, со лично искуство и со прифаќање на голем степен на напор и страдање. А патот до вистината е поврзан со самотијата. Бидејќи ако човек не може сам да се соочи со себе, ако не може внатре да се свати самиот себе, не може да ја свати вистината, бидејќи вистинското богатство не е надвор, не е во материјалниот свет и во успесите. Вистинското богатство е во секој внатре. А секој се наоѓа себе си во самотија. Пристигнувањето на врвот е среќа. Сашко рамо до рамо со ним сади човекот кој ги искачил 14 највисоки врвови во светот. За Кедев, најважно е да се биде во склоп со природата, не со собствените жилби. Наредните на списокот се полесни, раскажува со позитивна енергија Кедев. Три врвови се во Непал, два во Пакистан и два во Кина. Вкупно 7, кои ги сочинуваат 14 највисоки врвови во светот.